Препорачи си 1 месец од почетокот на исплатата на инаку со месеци пролонгираните финансиски средства од петтиот ковид пакет, дел од македонските тутунопроизводители се уште не ги добиле парите, а други пак добиле само дел, кој е помалку од ветеното и очекуваното. Ние секојдневно сме во комуникација со тутунарите и според она што го имаме како сознание, излегува дека голем дел од тутунарите немаат воопшто добиено средства од ковид пакетот, додека пак исто така немал број тутунари имаат добиено средства, меѓутоа во намален износ, кај некои 3 до 4 па и 5000 денари фалат. Овие луѓе се обиделе да стапат во контакт и со Генералниот секретаријат на владата, но и со подрачната единица на Министерството за земјоделие во Прилеп, а со цел да дознаат на што се должи оваа состојба. Мислам дека ова е резултат на некаква лоша комуникација помеѓу платежната агенција и Генералниот секретаријат на влада, бидејќи овие средства одат на товар, односно ги исплаќа Генералниот секретаријатот на владата. Јас испратив мејл до владата, од каде што мејлот е препратен до Министерството за земјоделие, од каде се уште немаме одговор. Во меѓувреме стапив во контакт со началникот на подрачната единица на Министерството за земјоделие во Прилеп, Зоран Пачешковски. Се обидуваме со него сега да дознаеме за што точно се работи. Го побаравме и ние подрачниот раководител Пачешковски. Според него, некои од тутунарите задоцниле со доставувањето на документацијата, а некои пак имале прикажано лажни податоци. Тие што се обратија до подрачното министерство се решени. Имаше ситуации каде што има грешка во трансакцијска сметка. Има и такви кај што има повеќе сметки, има и такви примери, повеќе сметки во комерцијална, во стопанска банка, тој оди во комерцијална, парите му лежа во стопанска банка. Кај некои не се исплатени, што му е најдена разлика во контрола што се казнети претходно. На лице место контролата констатирала дека лажно е пријавено и тие се санкционирани. Доколку има некој проблем, слободно да го прата во подрачното преку контактите во платежна агенција, ќе го провериме што е проблемот. Инаку, со овој пакет мерки се опфатени 19.060 тутунопроизводители. Се работи за поддршка од 3 денари по килограм необработен тутун од 2 класа и 16 денари за килограм тутун од 3 и 4 класа. Оваа поддршка на тутунарите им беше ветена уште на почетокот од годинава, па во оваа задоцнета исплата тие препознаваат и политика, и тоа од 2 аспекти. Едниот, владата да си го спаси мнозинството, а додека другиот е што за 10 дена треба и официјално да започне откупот на тутунот од годинашнава реколта.